заради во овој период томче што ги доби му се многу драги. Меѓутоа ве уверувам дека оваа му е особено важно во борбата да истрае. И верувам ќе му биде поттик за понатамошна работа. Имате голем поздрав од него, за да не заборавам нешто на доаѓање им напиша неколку реченици кои што треба да ви ги пренесам. Почитувани колеги, да не дозволиме репресијата лесно да не заплашува и покорува. Да им се спротивставиме на дворските игри, да ја презентираме професијата на најдостоинствен начин. Истрајната примена на новинарскиот пркос ќе го направи многу поверојатно воспоставувањето на трајно демократско општество, што е определба на секој еден од нас. Почитувани колеги, воопшто не се плашам што ќе се случи со мене. Ниту пак се срамам, оти не сум сторил ништо криминално. Ме држи помислата дека семејството е со мене, дека сите вие сте со мене, а дека уште илјадници други ми даваат поддршка. Им благодарам на мојот уредник Зоран Димитровски, иницијативниот одбор. Браво, за мојот се спротивставија на политичкиот систем, без при тоа да се уплашат дека можеби ќе останат и без работа. Им благодарам на Здружението на новинари, на Македонскиот институт за медиуми, на Нова Македонија, на независниот синдикат, накратко благодарам на сите вам.